Екипата на Народниот театар Битола ќе го изведе музичко-сценскиот перформанс «Шекспир за секогаш» на Интернационалниот фестивал во Израел, АККО. Перформансот е составен од музичка програма, што ја изведува култниот битолски бенд Фолтин и монолози од повеќе драми на Шекспир, и тоа Макбет, Ромео и Јулија, Ричард Трети и Кралот Лир. Перформансот «Шекспир за секогаш» беше за прв пат изведена минатата година на свечерното отварање на Битола Шекспир фестивалот. Во представата настапуваат актерите Сонја Михайлова, Катерина Аневска и Никола Пројчевски, групата Фолтин, музичка придружба на Александар Димовски и Валентин Светозарев, а представата беше одиграна и во Санкт Петерсбург. На фестивалот во Израел ќе биде изведена на 8 и 9 октомври, информираат од секторот за односи со јавност на Битолскиот театар. Во рамките на перформансот «Шекспир за секогаш» актерката Сонја Михайлова ја цитираше мислата на Шекспир дека светот е театар, а сите ние сме актери на таа глобална сцена. На овој фестивал Битолскиот театар претходно гостуваше со представата «Отело» во режија на словенецот Диего Дебреа, а претходно со «Стрекен крај» во режија на Благој Мицевски. Меѓународниот театарски фестивал за Алтернативен театар АККО е фестивал на кој учествуваат уметници од целиот свет. Театарот од Битола во последните години со поканите што ги добива од значајни театарски фестивали и светски културни центри е голем промотор на македонската театарска естетика на светските сцени. Битолскиот театар претходно учествуваше на фестивалот во Куманово, денови на комедијата со представата «Пијани», потоа на сцената на Младинскиот културен центар во рамките на Младинскиот отворен театар ја одигра представата «Фауст», а во Црна Гора на фестивалот «Мит» ги одигра представите «Ладало» или «Трагичната љубов на една луда девојка» и «Отело».